Изминативе денови посетивме голем број на комитети низ државата. Состојбата насекаде е иста, катастрофална. Младите се разочарани. Погубните политики на СДСМ доведоа до масовно иселување на младите од Македонија. 80% од младите размислуваат за напуштање на Република Македонија, а секој трет високообразован млад човек сака да ја напушти Република Македонија. Секојдневно сме сведоци дека илјадници млади луѓе се збогуваат со нивните семејства. Тие својата среќа и иднина ја бараат во другите држави, каде што знаат дека нивниот труд ќе биде соодветно вреднуван. Стандардот на живеење во Република Македонија е најнизок во Европа. Партизацијата, корупцијата и криминалот, кои ги наметна власта, се главни виновници за катастрофалната ситуација со која се затекнаа младите. Младите немаат доверба во институциите, младите немаат подобар животен стандард. Нема инвестиции во образованието, нема изградба на нови спортски сали, студентските домови пропаѓаат. Нереалните ветувања на СДС доведоа до огромни разочарувања. Ветувањето за живот за сите се претвори живот само за блиски до власта. Нема никакви младински политики, невработеноста кај младите е највисока во Европа. За напредок во кариерата е потребна партиска книшка од СДС. Ова мора да се промени. За младите мора да се обезбедат подобри услови. Но СДСМ не сака и нема капацитет да ги испорача подобрите услови за иднина на младите во Македонија.